Абе, ману е тоа, ману и све е можно. А после разбрав дека следната година академиков конечно добил венец. Али не од струшките вечери на поезијата, туку од најблиските. И така јас сеа чекам на шалтер да се вратам на причава со тоа мокраќата, која пред мене една артифицијална плавуша дојде на тазе од Скопје, од некое Свирипичино, Долнодупени или може од Куратица, не ја прашав. Доаѓа до шалтеров и вика на сестрава: „Мори сестро, примероков од лајново му е, со лажичево да го земам од кенефот или директ да си го соберам од газов? Оти на врата на нишо не пишит.“ А оваа сестрава ја гледа као да добила прашање за милион долари и вика: „Гледај да си го земеш директ од газот, ич да не му ја мислиш.“ И у тој хаос така ја доаѓам, нели, на ред. Да, мокраќата, овие одма ми земаа бриз, крв, што требеше таму, ми даваат бројче, ми викаат: „Ќе доеш по резултатите у петок меѓу 1 и 2.“ Алал да му е бе, викам, кој го смисли ова зимање резултати меѓу 1 и 2? Од цел ден работа, они зимаат резултати меѓу 1 и 2. Абе, викам, замисли да работам до 5 сат у некоја фирма. Резултати јок. Замисли да работам у некоја, да кажеме, владина институција, еве да кажеме у Министерство за здравство. Таму се работи до 7. Која ја ќе земам резултати? Никогаш. И ја така се нервирам и ми текнуе. Викам, ова зимањево резултати меѓу 1 и 2 е сигурно у согласност со новите реформи у здравството. Нема губење работни часови. Меѓу 1 и 2 си на пауза и тогаш одиш на шалтер, нели, да си земеш резултати од мокраќа. И викам, шом се мора, така се мора, викам, морам и ја да се реформирам као пациент. И јас, нели, одам у петок, тачно 1:15, се нацртуем тамо на шалтер, нели, а оваа сестрава се задубила у тоа хартиите као ној и не ме ни регистрира. Е, дури после 10 минути крева глава, ја у тој момент се наведнуем вака на шалтерот, како што треба, како што смислила државата, нели, сите да се наведнеме на шалтерот. И пуштам осмех како секој просечен македонски пациент. „Добар ден, може да ги земам резултатите од мокраќа?“ А она ме гледа као да сум дошол по резултати од психијатрија и ми вика: „Не може.“ Ај, почекав 5 минути, реков, совеста на медицинскава сестра ќе проработи, ќе ми се обрати, нели? И тогаш ми светна. Тогаш ги открив трите најголеми вистини за медицинските сестри. Под број еден, медицинската сестра нема совест. Под број два, медицинската сестра реагира дури по петото викање. И под број три, медицинската сестра може највише да ти заврши работа у болница, али само ако сака. А оваа мојава немаше абер од сакање. И викам, се извинувам, може да ги земам резултатите, овде пише меѓу 1 до 2 дека ги давате, сега 1:30. А она па ме погледнува као да гледа говно и ми вика: „Не може.“ „А зошто,“ викам, „не може?“ „Не може, бе, дечко, зашо не се стигнати.“ „Добро, бе,“ викам, „а кога ќе стигнат?“ „Види, бе, дечко, па резултатите не се пици, па сега ќе ги ставиме да се печат, па ја ќе ти кажам ќе стигнат за 15 минути. Ќе стигнат, кога ќе бидат готови и кога ќе ги донесат.“ „Добро,“ викам, „а кој знае кога ќе ги донесат?“ „Види, дечко, некој може знае, али ја не сум таа.“ „Па добро, бе,“ викам, „зашо сте напишале тогаш дека давате резултати меѓу 1 и 2?“ „Така, бе, дечко, ние даваме резултати меѓу 1 и 2, ама ако се стигнати и ако ги донесат. Кога не се стигнати и кога не се донесени, ќе си доеш следниот петок од 1 до 2.“ Абе, викам, оваа има муж дома или одамна го има пратено у Бардовци? И таман ја да ја отерам у 300 пички мајчини, еден позади мене пациент вака ми прави, јас се вртам, он ми се бувна у лице и ми вика: „Се извинувам, ова е шалтер за мокраќа?“ „Не,“ му викам, „ова е шалтер за тренирање нерви.“ И он опцу се сврти и си замина. Ја тргнав по него, али оваа сестрава позади ми вика: „Господине, почекајте, вашите резултати туку што пристигнаа, дојдете да си ги земете на шалтер. Ако сте задоволен од нашата услуга, притиснете на црвеното копче. Ако сте делумно задоволен од нашата услуга, притиснете на жолтото копче, а ако воопшто не сте задоволен од нашата услуга, во што јас не верувам, стиснете на црвеното копче.“ Мрш пизда ти матер. Ги земав резултатите, искочив надвор, ги проверувам крвта, бели, црвени крвни зрнца, хемоглобин, седиментација, све у ред. Тоа мокраќата чиста, чиста, ко да сум пиел варикина пред мочање. Проверувам бриз од грло, од нос, нема изолирани патогени бактерии. Бриз од грло, опа, тука застанав. Читам и не ми се веруе. Викам, го наебав. Ешерихија коли. Абе, викам, еднаш излижав погрешен сладолед у животов и отидов јабана. Е, бати херојот. Шо ќе му кажам на Свети Петар горе кој ќе ме праша од шо сум рикнал? Шо ќе му кажам, бе, живи срамотилоци, бе? Еј, Свети Петре, ја рикнав од лижење сладолед. Абе, човеков ќе се утепа од смеење, бе, недела дена нема да врши прием од рајот, у рајот од шо ќе се клешти, бе. Како, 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 од шо рикна, од шо рикна? Викам, од лижење сладолед на кој што капеше вода од еркондишену, кој што се какаа гулабите. Ај бе, не јади гомна. Вика, го глеаш оној тамо? Викам, го гледам, и шо? Е, вика, он имал 15.000 жени. Од 15.000 првата фатил сида и умрел. Е, бачиште невидено, херојска смрт. Него, вика, му давам бенефициран престој у рајот и дозвола за споменик на кој плоштад сака у Македонија. Вале ќе му го прави за 600.000 евра. Ситно. А вика, го гледаш оној другиот, е, шо бе му, викам, тој? Е, вика, тој 3000 пати скокнал со падобран. Имал 20 жени, 10 мужи, три магарици, две овци, една кобила. Му се родиле 20 деца. 3001-виот пат не му се отворил падобранот и умрел ко фраер, бе. А не, ти си умрел од лижење сладолед на кој што капела вода од еркондишену, кој што се какале гулабите. Абе, иди бегај. Е, на тоа ми текна ја кога искочив од таа државната лабораторија и кога прочитав у резултатот дека ми е изолирана Ешерихија коли или, што би рекол Берлускони, бактерио молто популаре. И ја така испаничен трчам кај оваа матичнава, влагам, она ми вика: „Еј, кај си бе, ги донесе резултатите, да не има нешо?“ Еј, викам, како ме праша, као да идам од породилно. И ги оставам резултатите, она ги гледа, вака ги листа, гледа, ги листа. И вика: „Да, добро, супер, чисто, одлично, браво, така, убаво, здрав си.“ „Е, абе, од каде кај тебе Ешерихија коли?“ Еј, викам, како ми рече од каде кај мене Ешерихија коли, како да ме виде у Мерцедес кабриолет, па од кај на мене Мерцедес кабриолет? Абе, викам, ова е шлакната, бе, шо да и кажам, бе? Сум јадел говна, ма. Сум јадел говна и тоа од голуб, да нимаш нешо против? И таман тогаш ние да се фатиме за гуша, она мене вака ми го фрла резултатот и ми вика: „Не, бе, не, не можеш да имаш ти Ешерихија коли, бе. Овие у државново појма немаат.“ „Како, бе, појма немаат, нели овие у приватново немаат појма?“ „Не, бе, вика, не може да имаш Ешерихија коли, да имаше, вика, Ешерихија коли, вика, па ти сега ќе гореше температура, вика, ќе те тресеше треска.“ И тука малце мене ми падна камен од срце, али ја гледам докторкава, вака се потпрела и ме гледа. „Абе, да не си ти обратен?“ Викам: „Шо?“ „Да не си двоцевка?“ „Молам?“ „Педер, бе, педер, да не си педер? Па си го примил анално, па после си го лапнал орално. Па ко си го лапнал орално, си лапнал и од тоа Ешерихијата коли. А мене ме мафтосуеш тука со сладоледи, гулапчиња. Си лижел ти сладолед, ама од некој друг вид, од некое твое другарче, гулапче, признај.“ Чекај, бе, викам, ем не сум педер, ем не сум онадел ништо со месеци, ем Ешерихија коли у грло. „Не се секирај, вика, оди сега да правиш втор бриз. Ако пак се покаже Ешерихија коли, вика, да ти препишам антибиотик. Еве ти упат, оди во приватната.“ Аман, бе, викам, оваа била кому иде, бе, еј. О кај сега причава дека овие од приватнава ги носат примероците у државната? Мора вика, мај бегај, шо ќе се расправам со ова? Дај да одам кај што ме праќа да си извлечам поволен резултат за себе, оти како викаат. За животот се работи. И јас право у приватната лабораторија, тамо влагам и го сретнем другар ми Љутви.